Научниците постигнаа историски успех со вештачко создавање на ендосимбиоза во лабораториски услови, што е значаен чекор во разбирањето на еволуцијата на сложените клетки. Овој експеримент овозможува увид во механизмите преку кои едноклеточните организми станале дел од сложените живи системи. Истражувачите успеале да натераат еден вид бактерии да опстанат внатре во клетки на други организми, формирајќи стабилна симбиотска врска. Ова е процес сличен на оној што довел до формирање на митохондриите и хлоропластите во клетките на растенијата и животните. Според научниците, овој пробив може да има огромни импликации не само за еволуционата биологија, туку и за биотехнологијата и медицината. Ваквите истражувања можат да доведат до нови методи за борба против болести, па дури и до развој на синтетички организми со нови функции. Овој успех уште еднаш покажува дека човекот е чекор поблиску до разбирање и контролирање на природните процеси кои со милиони години ја обликувале животната средина на Земјата. Протеинските палачинки се одличен избор за појадок бидејќи обезбедуваат доволно енергија и ја одржуваат ситоста подолг период. Тие се едноставни за подготовка и можат да се направат со здрави состојки, без додадени шеќери. Основните состојки за овие палачинки вклучуваат јајца, банани, овесно брашно и протеински прав, кои заедно создаваат вкусен и нутритивен оброк. Може да се комбинираат со јогурт, мед или свежо овошје за уште побогат вкус. Овој појадок е идеален за луѓето кои водат активен живот, спортисти или оние што сакаат здрави навики. Покрај тоа што се богати со протеини, тие се и одличен извор на влакна и здрави јаглехидрати. Протеинските палачинки стануваат сѐ попопуларни, а нивната подготовка може да се прилагоди според личните преференции. Ако барате брз, вкусен и здрав оброк, ова е рецептот што мора да го пробате.